Алудираме на несоработката во случај шпионажа кај највисокиот државен врв, потоа непостапување за откривање криминал со надзорот во Бехтел и ЕНКА, на кој што ќе треба да одговори министерот пред пратениците, и непостапување кај дивоградбите во Чаер. Една точка е посветена на куќниот притвор за Артан Груби по склучениот дил со ДУИ, чиј лидер, да потсетиме, сѐ уште има државно обезбедување. Следното е запрената постапка за милионскиот криминал со канцероген мазут. Алудираме на командната одговорност и полициските пропусти кои доведоа до трагедијата во Кочани. Ова е попатно споменато, бидејќи имавме една посебна интерпелација за тоа, но веќе има пресуди против полицајците. И следното е незаконитиот претрес кај директорката во училиштето во Демир Хисар. Четвртата глава е посветена на непостапување на македонската полиција во случај на семејно, врсничко и родово базирано насилство и говор на омраза. Пазете сега коалицијава. СДСМ, Левица и ДУИ. Каква коалиција е таа за пропаст на државата? Тоа е неверојатно нешто. И повторно по трет пат покажувате дека координирано, заеднички, раче до раче, кога станува збор за барање за интерпелација на министерот за внатрешни работи, така заедно, фино, лепо, културно си се дружите, си се охрабрувате, си се поддржувате и обидувате да ја манипулирате целокупната македонска јавност, која што е многу мудра. Повторно покажувате дека сте си заедно, и тоа си е ваше право, ама Македонците, Албанците, Турците, Власите, Ромите, Србите, Бошњаците и сериот останат убав народ кој што живее у оваа убава држава, не ви верува.